Господине Јовановски, вие сте поддржувач на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Зошто ја поддржувате оваа иницијатива? Па јас и пред некој ден имав емисија во телевизија Нова и предходно имав некаков исказ пред телевизија Нова, јавно кажав, уште еднаш да повторам. Јас сум прво како Крсте Јовановски македонец, патриот, после сум се друго. Значи, и мојата професионална одпределба и она што се вика новите мои задолженија кои треба да ги имам тек допрво. Во контекст на тоа јас ја поддржувам прво заради тоа. Второ, заради масовноста, односно се поголемата масовност кај луѓето кои ја е произлезена од ова се што ни се случува сега. И мислам дека таа бројка која од ден на ден е се поголема и поголема, бидејќи знаете дека покрај протестите мирни, возвишени, благородни и така натаму, кои се случуваат во главниот град, се случуваат такви протести во уште 25 града. Значи, а почнаа прво во 2-3, па така натаму и така натаму. Еве веќе колку 2-13 дена се тие протести и се повеќе и повеќе се зголемуваат, иако овие последни 2 дена имаме малку и лошо време, како што е впрочем и денес, но тоа не ги поколебува луѓето да излегуваат и да го искажат своето незадоволство со стојбата. И тоа, при тоа го искажуваат со песни, со најелементарни говори на бината, кои се проткаени со љубов, кои се проткаени со искреност, со вистина, со чистина и со желба Македонија да не остане онаква каква што е. Така е. Сега вчера лидерот на СДСМ рече дека тој нема да дозволи промена на уставот, значи тука се прашањата за химната, за знамето, рече дека нема да има двојазичност на емблемите на полицијата. Но од друга страна, еве се уште постојат стравови за загриженост кај граѓаните, протестите се веќе 13-ти ден поред. Која е загриженост, од што стравуваат граѓаните? Па јас мислам, ако ја коментирам изјавата вчерашна на лидерот на СДСМ, јас имам поинакво мислење. Таа изјава вчера беше доста штура, во која сакаше да представи некаква програма на некаква влада која нема мандат. Се уште нема добиено мандат. Но тоа е нивни проблем, тоа е нивна работа, тоа е нивна перцепција на нештата, имаат право да си кажат во јавност она што мислат дека треба да си кажат. Но мислам дека тоа вчера тој што го изјави дека Кобајаги немало да има промена на знаме, на устав и на, не знам, химна и на обележја на униформите и така натаму и така натаму, се што содржи таа платформа која ни беше овде понудена, мислам дека е повеќе за смирување на неговите приврзаници и на неговите симпатизери, имајќи предвид дека се повеќе и повеќе луѓе кои гласале за СДСМ, кои се неопределени, да речеме, а гласале за СДСМ на изминатите избори, или нивни поддржувачи, нивни симпатизери, кои сериозно ја сваќаат ова состојба во која се наоѓаме. Тоа е, мислам, пред се главното обраќање ни, затоа што на социјалните мрежи, ако погледнете, мнозина од нив кои се нивни поддржувачи во буквална смисла на зборот, дури и со многу погрдни и вулгарни зборови го коментираа тоа на нивните социјални мрежи. Но исто тоа спаѓа во културата и однесувањето на нивно. Но јас сакам тука да направам една мала овај, кога ме прашувате за загриженоста. Видете сега да ви кажам. Пред известен период овде имавме некоја си движење агресивно, уништувачко, демолирачко и така натаму и така натаму, кое се викаше некако шарена револуција. Тие луѓе и одеа, рушеа, кршеа под закрилата дека ова е режим и дека Груевски заедно со ВМРО, со врхушката, како што они умеат обичај да кажат, се узурпатори и се криминалци и така натаму. Значи, тоа им беше мотивот или оправдувањето за да излезат, да кршат и да уништуваат се она што е македонско, се она што е традиционално, се она што не врзува нас на крај краиште како македонци. За сега овие протести да ги наречат одбрана на Груевски да не оди во затвор. Значи, кога ќе видите, нивната психологија на однесување е препознаена. Многу е препознатлива со тоа што сега е потпрена со оваа платформа. Никој од тие луѓе, толку агресивни колку беа, прво, не се оградува од платформата, ни во ниједна дебатна емисија јавно, иако имаат они, покрај тоа што имаат обични некакви луѓе на тие дебатни емисии, претежно се некакви професори, некакви доктори на науки, некакви аналитичари и така натаму, од кои ниједен од нив ние не чувме
да го осудат јавно ова за кое сега зборувам и дека црвените линии за кое зборува во вашата емисија мора да постојат без разлика ние колку идеолошки се разликуваме една, две или трета или петта партија. Сакам да кажам тука дека изјавата на села која тврди дека овде немало македонци, тие не ја коментираат, нити се оградуваат од неа, буквално, а тој дал свои три потписа или колку мандати има таму на партијата која сака, еве вчера ни ја представи програмата на партијата. Ако е така, а не се оградуваат, значи ли тоа дека тие се сложиле со тоа дека не се македонци? Ако е така, дали значи тоа дека тие се сложиле дека немаат никаков македонски корен? Од таму доаѓа уште поголемата загриженост и отпорот кај луѓето кои секојдневно излегуваат надвор на улица. Тоа е загрижувачко, ако ме следите. Мене не ми смета што тие сакаат да дојдат на власт. Мене не ми смета, но нека направат програма. Пазете сега, во сето ова гунгула во која се наоѓаме, тие неднаш не спомнаа од каде ќе најдат 16.000 најмала плата и од каде ќе најдат 30.000 просечна плата. Ниеден нивни стручњак од економија и од стопански комори и од приватни собственици на разни предпријатија не дојде јавно во емисија да го искоментира ова дали е реално. От и народот на крај краишта, покрај загрозените обележја, покрај загрозената состојба во државата во која живее, од кај се родил и неговите предци и неговите потомци сака овде да остане, сака нели да има и екзистенција, но екзистенцијата ја нема нигде. Значи во основа сето тоа, така ќе завршам. Значи, во основа сето она што беше од почетокот преку таа шарена така наречена револуција, преку тие така наречени прислушкувани разговори и така натаму, еве со што кулминираш. Значи економијата е сосема на крај. И уште една работа многу важна, тие исти протести беа квалификувани од лидерот на таа опозиција како паламудење. Никој и тоа не го осуди. Не беше паламудење додека се уништуваа спомениците и институциите. Ова е паламудење, каде што на возвишен начин, уште еднаш ќе повторам, со една многу искрена љубов, секој од тие кои излегуваат таму, ја има луѓе повеќе од 70 години стари, има луѓе со инвалидски колички кои доаѓаат, се паламудење. Значи, тоа е грозното, ако ти се стремиш да бидеш власт во оваа држава, при тоа, овој народ да го нарекуваш паламудење, фашизам, или фашисти, или пијаници, тогаш кому ти треба да бидеш власт, а при тоа се оградуваш од изјавата на твојот коалиционен партнер дека овде немало македонци. Значи, по-комплексна е работата. Е, граѓаните во Македонија не се веќе оние исти граѓани македончиња, се македонци. И тоа многу добро го препознаваат. Не им треба ништо повеќе. Во тој контекст сакам само да кажам, сите граѓани да издржат колку е можно, се повеќе и повеќе, а тоа го гледаме, и да продолжат со притисокот за да не се распарчува нашата татковина. Така, и уште едно прашање, господине Јовановски, вие пред се како граѓанин, каде го гледате излезот на оваа криза која што веќе 2,5 години трае наназад, и која би била еве пораката до политичарите како да се успокојат граѓаните и да се смират малку страстите, бидејќи гледаме дека веќе некако почнуваат доста тензии во општеството? Па не знам, тука сакам да спомнам една работа. Мислам дека сето тоа е произлезено од таа платформа. Од таа платформа која е диригирана, направена негде надвор од нашата татковина, а тоа се покажа и со изјавите на луѓето од Беса и така натаму, да не враќам наводот. Ја веќе еднаш кажав, уште еднаш ќе повторам. Ако таа платформа не е никаква спорна, како што велат создавачите на таа платформа, и ако таа платформа условно Кобајаги не задира уставните закони на нашата татковина, зошто е тогаш предмет на уцена и на ултиматум и на едната македонска партија и на оваа другата која не знам колку е македонска. Значи пазете, таа е уцена и ултиматум. Или ќе ја прифатите платформата или нема да ви дајме потписи. И второ, ако не е толку опасна, колку како што знае да ја искоментира социјалдемократската партија на Македонија, како се викаше, социјалдемократски сојуз на Македонија, ако не е никаква опасна, тогаш зошто не ја објави, туку се кријат цело време. А имавме прилика во јавноста да видиме како партнерите од ДУИ ја коментираат целата таа платформа, вклучително и вчерашната изјава на Бујар Османи, со која го демантираше председателот на партијата на СДСМ, со тоа што му кажа дека тој подпишал веќе такви работи, а вклучително на тоа и изјавата на Иџет Меџети, на топ тема на Телма, кога го праша новинарката дали ова се однесува само на општините каде што има повеќе или 20% албанци, тој одговори не, службен јазик на цела територија. Службен јазик на цела територија значи разнебитување на државата. Но ни една држава во светот нема два службени јазика. Штом имаш два службени јазика, ти што си?
Значи ти си само еден обичен граѓанин, а штом си граѓанин, сам си дошол до такво нешто, тогаш секој од надвор има право да те нарекува на како што сака, бидејќи ти немаш идентитет. Тука е проблемот генерален. А излезот го гледам да се опаметат политичарите од другата страна, да ја отфрлат платформата и имаат две решенија. Или да ја прифатат понудата на господинот Груевски со 51 пратеник со македонска платформа условно, малцинска влада, за да излеземе помокни, појаки во светот и пред меѓународната заедница, и другата работа е да се престане со ова и веднаш да се одат на избори. Односно, заедно со локалните избори, да се направат и парламентарни предвремени избори со програмска определба ова која нам ние заговараат цело време со таа платформа. И на, тоа ќе биде еден вид своевиден референдум, дали граѓаните ќе се одлучат за ова или она. Доста ги злоупотребуваат граѓаните. Бидејќи сметам, таа нивна злоупотреба од ден на ден се повеќе и повеќе отпор раѓа кај граѓаните и затоа е се поголем и поголем бројот на сите граѓани кои излегуваат. Ви благодарам многу што бевте дел од овој блок на телевизија Нова. Ви благодарам и вам.